тече конкурсот за прием на кандидати за млади пилоти. Активностите ги спроведува Центарот за обука на пилоти на Армијата на Република Македонија, кој функционира според моделот на јавно-приватно партнерство со израелски Елбит. Кандидатите кои сакаат да бидат дел од обуката треба да приложат соодветна документација и да исполнуваат одредени услови. По минатонеделната презентација на условите кои ги добиваат младите пилоти на градскиот плоштад во Тетово, денеска воен хеликоптер промотивниот материјал го испраќаше од воздух. Околу пладне во неколку наврати над градот беа фрлени летоци со основните податоци и услови за запишување во школата. Министерот Фатмир Бесими неодамна објаснуваше дека во Центарот за обука на пилоти се користи дел од нашите капацитети. По 8 години, како што најави тој, целосно ќе премине во државна сопственост и во функција на Министерството за одбрана и Армијата на Република Македонија.